Честите временски промени, температурните осцилации можеби не се толку истакнати, но според нашите соговорници на денешниот пазарен ден на Штипскиот пазар, каде нашата екипа околу пладне ги сретна, итекако се фактор за премислување дали денеска да се прошета помеѓу пазарните тезги. Дали времето влијае врз одлуката денеска да се пазарува или не? Па разубедува, разубедува, разубедува. Фактор е, а? Да, да, да. Ќе се помислите дали да дојдете или не? Па види, чим заладе, друго е малку. Од вчера, од неќа, па многу беше жешко. Тешко се излаваше надвор. А сега? Сега добро е, добро е. Зошто времето е важен фактор за петочно пазарување? Објаснување имавме вакво. Влијае, влијае. Температурата качува, притисоци, возбудува те, паѓаш во несвест и тоа. И нема кеф низ пазарните. Нема, пазарот гледаш да пазариш и да бегаш. Пазарџиите поинаку гледаат на овој периодичен проблем. На пример, еве и вакво објаснување. Времето ипак добро е, ладничко, свежичко, малку денеска, има повеќе раздвиженост на народот. Се движат, си купуваат, си пазаруваат зеленчук повеќе и така. Ама гледам нешто полупразно малку. Па нема доволно роба, ти кажам почтено. Пошто нема. Мислам од купувачи. Па имаше сабајле доста, сега е малку веќе ручок доаѓа скоро. Се приберат по ручок, па излеват втора тура. За оваа временска дилема добивме и ваков одговор. Без разлика да е што малку беше, нели, синоќа дожд, па ноќта преку тоа промени на времето, меѓутоа луѓето си стандардни. Дека времето сепак има свое влијание, говори и ваквата слика од отсуство на традиционални турканици помеѓу пазарните тезги. За цените, условно речени, и обете страни, што ќе рече купувачи и пазарџии, се согласни. Нема промена, исти се како и минатиот пазарен ден. Затоа, еве го ценовникот на производите кои се нудеа до 13 часот. Млад компир 40 денари за килограм, пипер од 60 до 80 денари за килограм, круша 100, јаболка 60, лимон 60, краставици 50, јагоди од 60 до 80 денари за килограм, млад кромит 15 денари за врсоп и домати од 50 до 80 денари за килограм.